Предизвикан од колегата Драган Вучич, кој се поли со чаша вода, јас ќе се полијам со кофа вода и ќе предизвикам мојата колешка Мими Мирчевска Јованович. Колешка, ќе ја мова микрофонот. Колешка, ќе ја мова микрофонот. Мими, ти си на ред. Мими, тука го слушнахме твоето име. Дали ќе го прифатиш ти овој предизвик? Томи, сега разбирам зашто мојот колега кој е овдека со нас на терен шеташе со кофа вода. Мислам дека ќе го прифатам овој предизвик со цел да се нели освестим и ние во Македонија дека има болни, а нели мојот ресор во канал 5 и здравство. Колега, повелете опримата за да не ја оштетиме. Што да ви кажам, ме предизвикувам сите во телевизија да излезат од студиото, како и тебе да го прифатите овој предизвик.